Резолуцијата која што ја нуди како иницијатива ВМРО-ДПМНЕ деновиве, сметаме дека е штетна и дека дополнително ги подрива позициите наши како држава, затоа што отвора прашање кое што е веќе комплетно затворено. Во време на владата на Социјалдемократскиот сојуз и македонскиот јазик и македонскиот идентитет се гарантирани со обврзувачки документи на Европската Унија, со преговарачката рамка која што имаме на масата и со договорот од Фронтекс. Македонскиот јазик се зборува во рамки на Европската Унија, на македонски јазик се преведуваат договорите кои што се потпишуваат со нашата држава. Апсолутно не гледаме причина во оваа ситуација да со една ваква иницијатива, во една ваква некапацитетност на дипломатската мрежа на ВМРО-ДПМНЕ, што се покажа и со последниот извештај во Европскиот парламент, одново да отвараме прашања кои што се затворени само и единствено да служат во интерес на градење на политичкиот, партискиот рейтинг на ВМРО-ДПМНЕ, на билдање на дополнителни поделби и поларизација во општеството. Треба да престанеме еднаш за секогаш да се занимаваме со тоа и да ни биде единствена политика да се бавиме со тоа кој е патриот, а кој е предавник во оваа држава. Европската интеграција значи пред се реформа на системот, реформа на општеството, за да може граѓаните да живеат во една подобра и поубава држава.